Gruevski është teknokrat i cili përdor nacionalizmin për të ndejtë. Liderat në Demokratskat Albanska Partia me ndyhtaçi vo emisijeta Klik Plus istekna deka odlukata në Ivanov za pomiluvanje a vodi Makedonija kon uništuvanje. Se ne përdore fjallorin se do të ketë... Ne možem da rečem deka kima vojna nuk ako ne pristrasen kako građanin koji ne je makedonec. Македонците удрија со последната секира во темелот на државата. Ака набрзо не се за ова секира со штители со ништо друго, Македонија ќе оди кон внатрешно уништување. И ова е процес кој потоа не ќе може лесно да се контролира. Тој додаде дека меѓународниот фактор треба посериозно да интервенира, инаку, како што рече, од глад народот ќе се крене на нозе. Бесони се јам шум скептик се ситуацијата. Верувајте дека сум многу скептичен дека ситуацијата може повторно да се врати ако имаме радикална интервенција од меѓународниот фактор. Да дојдат и да ти кажат каде ти е паметот, тува ли се последиците со кои ќе се соочите. Политичката криза автоматски носи економска криза, економската криза носи социјална криза, а постанието за празен стомак е многу потешко отколку другите прашања. Аналитичарот Алберт Муслију е изненаден од одлуката за помилување. Рече дека председателот Иванов е попродуктивен кога не зборува. Факт е дека Иванов беше попродуктивен кога молчеше отколку кога почна да зборува. Ова што денес се случи е крајот. Истата личност пред неколку недели изјави дека нема да го употребува тој инструмент кој му го даде Уставниот суд, а сега го употреби. Политичките партии треба да преземат иницијатива за излез од оваа ситуација, процени аналитичарот Јонус Абдулај. Убеден сум дека ќе преминеме во многу потешка фаза со многу предизвици, за кои сега политичката елита во Македонија го има главниот збор. Професорот Илбер Села рече дека очигледно е дека Македонија е партиска држава, предводена од политичката партија ВМРО-ДПМН. Националистичкиот и популистички јазик не води кон добро на државата. Гледаме дека ВМРО-ДПМН ја доведе државата во ситуација која денеска нивниот председател, бидејќи тој не е председател на сите, туку на ВМРО-ДПМН, донесе одлука со која покажува дека државата е под влијание на партијата. На оваа дебата се зборуваше и за изборите за кои аналитичарите беа скептични дека ќе се одржат, а лидерот на ДПА рече ВМРО и ДУИ да ги заборават изборите без да се исполнат условите за да можат изборите да бидат кредибилни.